Најновото остварување на БМВ е плод на долготрајно истражување и развој на технологијата. Базиран врз серијата 1 купе, концептот Active E претставува логично продолжување на развојните планови. Несомнено, иднината на автомобилизмот е свртена кон електричната енергија, а сѐ поголемиот број студии кои како единствен погон ја користат струјата укажува на зголемување на бројот на сериските модели со адекватна пропулзија. Новата фабрика на БМВ, стационирана во Лајпциг, е наменета токму за производство, додуша малосериско, на електричен автомобил. Називот Проект И опфаќа амбициозни планови. Од почетокот на следната година ќе започне да се произведува електричниот автомобил. Првичните планови се скромни. Бројката на годишното производство нема да надмине 55 примероци, а и тие нема да се најдат на продажните места, туку ќе бидат подложени на тестирање во секојдневието. Претходните искуства на развојните инженери добиени од тестирањата на сестринскиот модел Mini E покажаа дека најмногу критики му се упатени на лимитираниот внатрешен простор. Затоа електричниот БМВ има ентериер скроен со четири седишта и багажен простор од 200 литри. Тоа е овозможено со имплементирањето на новите батерии составени од келии, а секоја од нив акумулира 4 волти. Ваквите батерии заземаат помал простор и доволни се да обезбедат енергија за поминување на 160 километри, адекватни на дневните потреби за користење на автомобил според стандардите во Америка и Европската Унија. Електромоторот произведува 170 коњски сили и 250 њутон метри вртежен момент. Подеднакво важно е промовирањето на новата услуга развиена специјално за електричните возила. БМВ Connect Drive содржи функции развиени за мобилните телефони како проверување на статусот на батериите, локациите на пунктовите за полнење на струја и далечинско активирање на климатизацијата. Сите компоненти што ќе се вградуваат во Active E се дел од развојниот процес наменет за лансирањето на потполно нов електричен автомобил закажан за 2013 година. Неговото име е веќе одредено. Mega City Vehicle ќе биде првиот комерцијален електричен модел на БМВ и би требало да одговори на сите предизвици на секојдневното користење.